Благодарам, претседателе. Исто како што беше случај пред неколку седници, кога се гласаа претставници на управните одбори на јавните претпријатија, така и сега, кога се гласаат претставници на училишните одбори во училиштата и во градинките, немаме добиено ниту една биографија на ниту еден член кој што се предлага да биде член во тој училишен одбор, на средно училиште или на детска градинка. И сега како очекувате ние да дадеме мислење, да гласаме за или против, кога воопшто не знаеме за кои личности станува збор, имаме само име и презиме. Значи, буквално не знаеме за какви личности, по кои критериуми се кандидирани за училишните одбори. Сега образложение од службите беше дека тоа е изгласано на Комисијата за верификациони односи. Ние немаме, Левица нема член во таа комисија, нема член од единствена причина што таа комисија, членовите на таа комисија беа донесени на еден шверцерски начин на конститутивната седница, каде што Левица воопшто не беше консултирана, нити беше предложено да се има член во таа комисија, а сега од оваа гледна точка како се гласаат претставниците во училишните, во управните одбори, во јавните претпријатија и средните училишта, сега веќе ми е јасно и зошто Левица е изоставена и нема член во таа комисија. Ви благодарам.